Почитувани граѓани, почитувани медиуми, македонската влада, која неколку дена престојуваше во Велика Британија, избегнува да даде одговори на клучните прашања кои го потресуваат регионот, а тоа е дали и што е договорено во однос на прифаќањето на мигранти и отварањето на мигрантски кампови во Македонија. Според информациите кои ги имаме од Британија, но и оние кои јавно ги објавија реномирани британски медиуми, фокусот на средбите на британската влада било токму ова прашање, но од нашата влада нема ниту една точна информација. Ова, почитувани, е јасен знак дека повторно на оваа тема нешто се крие. Мицкоски одбил да разговара на оваа тема со реномираниот медиум Таймс и вчера дал само штур одговор за Македонската национална телевизија. Според информациите од Лондон, Велика Британија нуди стратешки инвестиции за земјите од регионот, но тоа доаѓа со разговори и понуди за отварање на кампови за мигранти. Бидејќи нашата влада веќе речиси цела година договара ваков тип на заеми и инвестиции, најави кредит од 7 милиарди евра од Британија, Мицкоски веќе не може да се крие и мора јасно да одговори. Што точно се разговара на темата мигранти и кампови за мигранти? Дали е точно дека со договорот за заем има и друг договор за мигрантите кој владата не го соопштува? Зошто Мицкоски, кој единствено нешто што прави е пиар, одбил важно интервју за Таймс? Ова го потврди и самиот медиум. Зошто, ако нема што да крие, Мицкоски избегал? Дали се чека да поминат изборите па да се соопшти оваа вест? За потсетување, Мицкоски досега тврдеше дека нема никаков договор за таква работа, но информациите говорат поинаку. Граѓаните имаат право да знаат што точно се разговара. Ова не е прашање за кое Мицкоски може сам да носи одлуки, без притоа да ја информира јавноста. Ви благодарам.